Добро вечер, почитувани гледачи. Јас сум Анита Дудевска, вие гледате 24 анализа на телевизија 24. Јасно е дека се ближи финалето. Наскоро би рекла во овие 2-3 дена ќе се знае дали кој ќе успее да го договори потребното парламентарно мнозинство. И тие најмалку 61 подпис да му ги достави на председателот Ѓорѓе Иванов. Во овој политички шпиц, официјален Брисел потврди дека в четврток во Македонија доаѓа еврокомесарот Јоханес Хан. Официјалното и доаѓа на министерски состанок, но веќе се најавени и средби со политичкото лидерство. Дали Хан во својата дипломатска актовка носи понуда, а може би и решение за формирање на широка коалиција, широка влада? Сето ова се многу прашања кои ќе треба да ги одговориме во овој краток период што следува. На овие теми што ги начнав вечерва во студиото со мене, мои соговорници се од мојата лева страна, Рамадан Рамадани, аналитичар, добре дојде. Професорката Ана Павловска-Данева, здраво. Добре вечер. И Александар Кржаловски, Македонски центар за меѓународна соработка. Добро вечер. Денеска практично во политичките случувања во фокус се две работи. Официјалната потврда дека Јоханес Хан доаѓа во посета на Македонија и за прв пат денеска официјално ДУИ и СДСМ ги стартува преговорите. Некои премногу детали не се соопштија, но Рамадани, ќе почнам со вас. Дали ова првична официјална средба на тимови од двете партии може да значи еден прв чекор до некоја можна политичка разрешница? Па би можело и така да се каже, секако останува деновите што следат и интензивирањето на овие состаноци и преговори, и колку повеќе детали ќе дознаеме од тоа за да може да заклучиме до каде ќе оди работата, мислам на темпото на интензивирање на разговорите, но ова денеска беше прв официјален состанок на релативно висок ниво, кој од двете страни беше предочен или како конструктивен. Нивото беше задоволувачки за прв состанок, на имено од ДУ имаше скоро сите подпредседатели на партијата, исто така и висок ниво на делегацијата од СДСМ. И за денеска може би не можеме да кажеме дека се насетува владата, но мириса на влада по она што го видовме денеска. Данева Шекеринска вака изјави: денешната средба е практично вовед во барање решение за ова уставна криза во која што влеговме, ја цитирам, додека од страна на ДУИ средбата беше оценета како конструктивна средба. Двете страни изјавија дека не навлегле во детали. Дали, како што вели Рамадани, може да се надзира некој политички договор помеѓу овие двајца политички играчи? Јас се согласувам дека тоа значи почеток на некоја разврска, но така го сватив и господинот Рамадани. Јас го делам, ако исто мислиме, ако добро сум го сватила мислењето, дека тоа не значи и сигурен почеток на формирање влада. Мислам дека би било преоптимистички така да се гледа, особено заради фактор што имаме во суштина некои две спротиставени или различни, не мора се спротиставени сами по себе, но различни размислувања околу тоа зошто се случуваат средбиве помеѓу СДСМ и ДУИ, односно која е нивната крајна цел. Она што го побара Иванов од партиите е да се донесат подписи за обезбедено парламентарно или собраниско мнозинство, 61 пратеник, со цел да се даде после таквиот доказ да го тој даде мандатот, што е надвор од секоја правна рамка. Тоа е некој дополнителен услов кој тој го постави, кој може да се толкува така како почетен услов за формирање на задавање на мандат, само доколку сме имале таква уставна пракса претходна, а таква не постоела, и само доколку тој на самиот почеток како председател кој првпат се сретнува со една ново настаната состојба каде што однапред не се знае парламентарното мнозинство, одлучеше тоа да го побара и при делењето на првиот мандат. Јас сметам дека првиот пат постапи исправно, бидејќи сите претходни председатели, вклучително и тој самиот, во претходниот негов мандат го има доделувано мандатот без да побара никакво мнозинство. Ова е новитет што го смисли самиот и не се согласувам со
поземањето на тој негов измислен услов, бидејќи покрај тоа тој смисли друг еден услов, каква треба да изгледа програмата на, на владата и на која, односно на мандатарот кој што ќе предложи, што исто така надворот секоја правна рамка. От тука сметам дека по мене, доколку се обезбеди 61 пратеник, односно се обезбеди собраниско мнозинство, тоа веќе само по себе би требало да значи и формирање на влада. Тој ги раздели овие две работи. Инаку секаде во светот, во секоја парламентарна демократија се подразбира дека власта е парламентарното мнозинство. Власта не е владата, власта е парламентарното мнозинство. Тие партии што се договориле во собранието дека заеднички ќе атираат понатаму работата и представуваат мнозинство, тие се разбира дека ќе прават и влада до оној момент додека одговара сето тоа. Може да се случи. Многу прашања начнавте околу Иванов и тоа што го испорача до идниот мандатар, можеби малку се надевам ќе имаме простор при во дел од дебатата Кржаловски, уште еден истомисленик дека можеби денешната средба може да е увертира за најава за формирање на некоја влада за договор политички. Може да се каже со тоа што ја малце поголем песимистум дека ќе се стигне до решение, дека ево се најуваше првата на Фейсбук што се појави вест беше рано Сабајлево саботата дека веќе има парламентарно мнозинство, еве два дена покасно, тоа се веќе три, нема некоја таква изјава, дури денеска првпат и формално се сретна партијата, кои може да го направат тоа, така да мене ми е малце, пак ја речем, има песимизам дека всушност ќе се помине и овој некој рок, кој се не знаеме ни колку е, дали има 20 дена или не, кој не постои. И Бујар Османи го кажа тоа на телевизиска емисија дека се не знаеме колку е рокот за договарање, така да мислам ова ќе потрае, а не сум сигурен, т.е. моје мислење е дека тешко ќе се стигне до договор меѓу СДСМ и ДУИ, што па не ги затвора сите други опции, зашо сега се има некоја фиксација на тие 61, а колку што јас знам, и ако не сум правник, ќе ме коригира колешката, одлуките во собрание со мнозинство од присутните пратеници се носат, така да може дојде да одлучи да не дојде на седница, ќе има 110 пратеници, тоа е 56 мнозинството и тоа е една можна опција која не се воопшто дискутира. Зошто Кржаловски песимист? Па, дека нема да успеат, и прашање за сите тројца. Да. Значи, каде би можеле да се најдат СДСМ и ДУИ, а каде би можеле да се разидат во овие преговори? Па ДУИ од почеток е на изглед супер позиција тие да одлучуваат, ама нели клучов е, не е лесна работа и не е лесен товар да го носиш, кога треба да се одлучи, а и во самата партија има многу поделено мислење како треба да се оди. На една страна е ЕТС, ако било камено сопнување со ВМРО-ДПМН, овде најверојатно тој мајски договор ќе биде проблем. Може би е надминат, бидејќи веќе еве не направи коалиција со ВМРО-ДПМН, ама може би па е посветеноста на тоа кај големиот дел од што сакаше да сепак коалиција со ВМРО-ДПМН е доволно јак да го блокира и останатиот дел од ДУИ да успее во намерата да се состави влада со СДСМ. Останува на крај, ќе се сведе на индивидуалната совест, да речем, на тие 10 пратеници на ДУИ, дали на крајот, ако нема одлука партиска, вака или така, или никако, да индивидуално се изјаснат и евентуално, мислам, дека четворица ќе бидат доволно да го формираат мнозинството. Се насочив кон вас, сметате дека мајскиот договор треба да биде доволна причина за ДУИ да отстапи од преговори со... Па ева не беше доволна за да остане во влада со ВМРО-ДПМН. Од друга страна, знаат дека ако не постапат така, следен пат која ќе има таква ситуација, како што, например, имаше, која беше 2011-та, кога ВМРО-ДПМН имаше 63 пратеника без нив, ама заради мајскиот договор, ја направи коалицијата со ДУИ. И... Како? 2008. Е, така, на... Не, 2008 првпат, а така, првпат влегува, а не мораше ВМРО да помеѓа да го направи тоа. И сега има веројатно некоја математика, логика, историски ситуации, контексти кои ги се размислуваат и затоа веројатно беше тешко да се донесе одлуката на ДУИ до сега. И ќе биде тешко да се донесе. Да, но се соусвата.
Не можам да кажам дека сум песимист, меѓутоа на почетокот реков немам преголеми очекувања и не сум убедена длабоко дека ќе се постигне влада. Зошто? Затоа што гледате што се случуваше претходно кога го доби мандатот Груевски, до последната минута, буквално до последната минута дуј преговараше со ВМРО-ДПМНЕ. Ако постоеле концепцијски разлики, немаше потреба да се потрошат буквално 20 дена до последна, речи си, минута. Така што и долгогодишни партнери и така натаму предходно, кои ги врзуваат разни покрај само политички концепти, сушност, и не гледам дека ги врзуваат или идеолошки, туку многу други причини, од тука не сум сигурна дека на вистина сакале уште во моментот кога се објавија резултатите и кога знаја дека е клуч од Кајнев, односно дека од нив зависи кој ќе го прави парламентарното мноштво, со тоа и владата, дека концепциски се поблиски до СДСМ и дека била цврсто решени да ја формираат владата со СДСМ, тоа се виде всушност со начинот на кој што и времето поминато во преговори со ВМРО-ДПМНЕ. Иако во последен момент одлучија дека нема да одат. Рамадани? Да, сакате да прокоментирате на претходната дебата или еве и да се надоврзам со прашањето, да го потсетам, значи каде би можеле да се пронајдат или да се разидат СДСМ и ДУИ во оваа фаза на преговорите? Да, прво да се дообјаснам зашто реков дека можеби не можеме да насетиме влада, но може да мирисеме влада. Тоа е заради три процеса кои воедно се водат. Да не заборавиме денеска, например, пак од страна на СДСМ беше повторувано дека всушност ова е собир за обезбедување на подписи, кои, да не заборавиме, СДСМ на некој начин заради избегнувањето на неконструктивноста на Иванов веќе ги обезбеди од БЕСА и од Алијансата за албанците, што се дополнителни 8 подписа, и тој е едниот процес на собирање за подписи пред Иванов за да го додели мандатот. Друг процес кој може би се одвива, ја не можам да предпоставам зашто немаме детали, е и конституирањето на собранието, што е посебен процес. Ние сега немаме председател на собрание, што е исто така процес околу кој може да се преговара. И третиот процес е составот на владата. Составот на владата има и технички работи кои на крајот и да се договорите, пак ќе ви треба едно време за изгладкување, не знам, имињам на министри, избори и така и така натаму. Мислам дека овој денешен состанок води на кој еден таков пат. Може би импресијата, не треба да заборавиме дека се работи и за раскинување на едно долгогодишна соработка и сојузништво кое ДУИ ја имаше со ВМРО-ДПМНЕ. Знаете, во цело тоа време тие се што доживеале заедно, вклучително и последната криза во која, како што видовме до последен ден, до изборите, а и потоа, да не заборавиме, во ДИК представникот на ДУИ му обезбеди фактички еден пратеник на ВМРО-ДПМНЕ на некој начин. Значи, до последен ден беа заедно. И само уште ова мислам дека треба да се нагласи, подсетувањето на оној фамозниот принцип дека победникот со победникот е токму во ова клучката. Знаете, ДУИ во овој момент не и должи ништо на ВМРО-ДПМНЕ, зашто и таа нумеричката победа ја обезбеди ДУИ во смисла на недавање можноста за прегласување во Гостивар, каде што ќе имаше повеќе простор за ВМРО да изгуби еден пратеник, а исто така и дополнителните гласови во ТРЦ, кои беа во главно, според сите анализи, беа токму од луѓе блиски до ДУИ и до ДПА. Прашањето каде може да се доближат или да се разидат? Да, мислам дека тие се доближени во смисла да ова веќе личи како во едно мало место, село, да кажем, или во мало, останати се само две луѓе, немажени, неженети, и сите знаат дека ќе се земат, само сега, сепак, и тоа е работа на преговори и барање на стројници и така натаму. Мислам дека натаму иде работата. Секако ДУИ, која што е во клучна позиција сега за прв пат, значи ДУИ е во ваква позиција, иако со преполовена и со немање мнозинство кај, како што таа милува, легитимитетот кај делот во албанските гласачи, сепак таа го држи клучот за составување на влада. Секако дека ќе малку ќе
како се вика, ќе повиси на таа своја златна акција и не знам доколку може да трае тој процес и дали дуј пак ќе посака да има некакво гарантирање во овој аспект, дали би тоа би можело да биде Хан или нешто друго, не можеме од денеска да претпоставиме. Аналитичарите велат дека иако дуј практично плати висока цена своите пратеници на изборите, сепак незината позиција, како што вели Рамадани, сега е со златна акција. Ту е таа што го има ключот, како што вели Ахмети, кај мене беше бомбата, сега, нели, фигуративно ја дадов на Иванов. Значи, таа останува клучен играч. Мене ме интересира, ајде да видиме каде е ВМРО, ДПМН е во оваа приказка. Кржаловски, со вас да почнам. Значи, Груевски не успеа да го обезбеди потребното мнозинство. Дали ова може да значи дека партијата се уште во игра за ете составување некој една влада и договарање на потребното парламентарно мнозинство? Не е случајно, зато што ДУИ и меѓуредови експлицитно постојано вела дека на маса се уште се сите опции за преговарање. Точно така, мислам дека уште е во игра, иако нели сега логична шансата е на СДСМ да се обиде да состави владата, односно парламентарното мнозинство, ама таа опција уште е во игра и дури пак е ключот кај ДУИ, бидејќи не мора да учествува во влада на ВМРО-ДПМН, ама може да ја поддржи. Дали се вика малцинска или како е тоа. И да не забораваме, ева некои се расправавме денеска за што го спречува собранието, например, да работи овие денови додека се формира влада. Тоа може и да потрае 3-4 месеци, у Белгија или година дена се договара, ама не е пречка. Да. Ама ако нема ВМРО и ДУИ во собрание, нема кворум. Значи, ја пак ќе се реферирам дека сум електроинженери, бројките се значат. И точно тоа, 61, ако ДУИ и ВМРО не се согласат да учествуваат, еден од нив, нема кворум уопште да се одржи седмици, тоа е една од алатките која веројатно ќе користи ВМРО да помене да го одолговлекуваат и тие овој процес и на конституирање и на гласање за влада или било што друго да се прави додека се договори владата. И ова што е како резервна опција дека можеби ќе се создаде такво мнозинство кое ќе поддржи ВМРОвска влада, да речеме, без учество на ДУИ, ама со нивни гласови за да се изгласа. Можна е вакво нешто. Не можам согласам дека нема да има кворум без оглед кој нема да биде во власта, дури да не биде во парламентот. За мене е многу побитно, ако се навратам на вашето прашање, дали е можна опција, дали е ВМРО се уште во игра? Како активен преговараш за... Еднакво како што беше сада само во игра, додека беше мандатот даден кај Груевски. Значи, фактот дека го има Груевски мандатот и тој преговара 20 дена и се на крај видовме дека е тоа неуспешно, не вради со плод, не значи дека не може да се одвиваат паралелно преговори како што се одвиваат, да речеме, помеѓу СДСМ и БЕСА и Алијансата и така натаму. Значи, може ли да се одвиваат на некое пониско ниво, на неформално ниво се разбира и со во тоа време помеѓу СДСМ и ДУИ. Еднакво е можно, додека сега траат формалните, еве денеска го означуваме некако како почеток на формалните преговори помеѓу СДСМ и ДУИ, еднакво е можно да се преговара или да се размислува макар во партијата, во ДУИ, за евентуална можност повторно да се вратат на ВМРО доколку не успеат преговорите со. Затоа велам, многу е поважно кој ќе го има парламентарното мнозинство. Точно, вели колегата, кога Белгија, и не е само Белгија пример, имало држави каде што функционираат подолг, пократок временски период без влада. Тоа не е страшно. Меѓутоа, нема да најдете држава во светот која функционира без собрание. На крајот на криштата во една парламентарна демократија, собранието е највисок државен орган. И мене како на граѓани, на сите нас, ни е многу побитно собранието да се конституира и да се формира. Не можам да поверувам дека од четворица индивидуалци, претеници, се едно на која политичка партија, во овој момент зборуваме на претеничката група на ДУИ, дека од нив може да зависи парламентарното мнозинство. Да имаше таква доблест било кој претеник, не зборувам сега конкретно пратеник на ДУИ да отиде и да прави коалиција со СДСМ, туку било кој пратеник да имаше доблест да после изборите, штом завршат изборите и се стекнал со пратеничкиот мандат, му е верификуван пратеничкиот мандат, а да се сврти кон граѓаните кои што го бирале, не само кон партискиот шеф, ние во овој момент ќе имавме собрание конституирано. Претениците ќе се составиа кога се конституира, не до крај, бидејќи конститутивната седница на половина заврши без избор на председател, тие ќе избереа председател. Собранието ќе работеше без влада, ќе носеше закони, ќе носеше подзаконски акти, ќе креираше собранински политики, ќе даваше согласности на разноразни други акти, тоа што е негова надлежност, ќе се договора да биде председател еден од
било која партија, да речеме она што избрала, што добила најголем број мандати, во оној момент кога ќе се формира владата, односно ќе се постигне договор, да речеме помеѓу СДСМ и ДУИ, а досега бил председател пратеникот ВМРО ДПМН, се менува председателот. Се менува председателот и тоа не е ништо страшно. Од таму, гледајќи како постапуваат и како се одвиваат работите, далеку ми е од помислата дека секој пратеник индивидуално ќе одлучи дали ќе се приклони кон едното или друго, друга пратеничка група и со тоа ќе направи парламент, ќе дозволи да се случи парламентарно мнозинство па и влада, само тргнувајќи од себе и од она што го бараат од некој граѓаните што го гласале. Сепак уште долг временски период ќе постојат некако пратенички групи, туку како партиски испостави пратеницата. Рома, Дани? Да, мислам дека треба да се наведе дека конституирањето на собранието кај нас сега не може да се спореди со некоја земја заради важноста, а тоа е и заради фактот дека на некој начин, значи голем број на граѓаните во Македонија сметат дека во Македонија има една нелегитимна власт од црниот понеделник, која практички се случил најголемиот пуч во историјата, биле избркани опозиционите пратеници и до денес немало легални, легитимни и кредибилни избори признаети од сите, за да се и солемнизацијата на тоа, значи престанокот на таква една нелегитимна власт би требало да се случи со конституирањето на ова собрание сега, која остана на пола. И заради таа важност. Другата важност е дека овој процес не е само составување на мнозинство во нашиот случај, да не заборавиме, ние во кредибилни меѓународни извештаи сме насочени како заробена држава од партиите и нашата моментална влада која е во оставка, дури не може да се нарече чисто техничка, практички на некој начин го продолжува таквата состојба на заробеност на институциите и тоа додава повеќе важност и брзина на новото конституирање. Уште само да напоменам дека ВМРО останува во игра исто како што останува во Македонија, но да не заборавиме, во меѓувреме ВМРО има еден истрошен мандат. Значи што и да се случи во Македонија, какво и да дојде мнозинство, ние од прошлиот период, од шетањето на Груевски со мандатот тие 3 недели, разбравме дека во Македонија веќе никогаш Никола Груевски нема да биде премиер и друго дека се и оќе го има секогаш. Значи, овие две работи веќе се апсолбирани во било какво мнозинство и тоа се подразбра само со тоа што го потроши мандатот и тоа е голем неуспех кој што веројатно ќе следи барање на одговорност за тоа во матичната партија од човек кој што се шетал со 3 недели со мандатот и не успел да состави мнозинство. Да. Овдека првиот круг го завршуваме, пред да повикам реклами, во вториот дел ќе разговараме за официјалната посета на Јоханес Хан, за тоа кои може да бидат следните потези на председателот Иванов и можноста од широка коалиција маркетинг, па се враќаме во студиото. Ако будеш добар према њој, можда ти си ја мало и одлужи вечера. Па како, извини? Па можда направим нешто поспуно лудо за тебе само, а? А шта, извини? Па не. Шке бит ќе у сафту? Је то? Признај да је то? А мамо ти твој? А ти је бре дебилчино? Секој знае малку да се изнервира кога вози. Е, паметњаковиќ, види сад иде ка нама. А Андрија знае тоа елегантно да го реши. Чему е твој проблем, бре? Ништа, мајке ми, не е мој, него ова иза. Ча-ча. Андрија и Ангелка знаа да бидат и брзи кога треба. Знаеш да нема никога, бре, ајде, шта ти бига? Ма, срамота ме. А кој онда Радоје? Радоје, стицајм околности, био твој муж. Па ние ми дошло у посету 3 години. Па ние им био у могуќности, он е мртав 3 години. Сти ретардиран. Андрија и Ангелка, во вторник, во 17.45. Дали сакате да спиете на мека, убава перница од целосно природни материјали? Дормео Бамбу Класик е перницата исполнета со бамбусови микровлакна, идеална за оние кои се потат и патат од алергији. Сега е достапна со 50% попуст за само 845 денари. Нарачајте уште веднаш. Почнала со пејање под казна. Кош си јако небино, ти ќеш, сад ќеш да изабереш песму, кој ќеш да певаш, и
Učestovaćeš sa tom pesmom na festivalu Mladi graditelji. Ime je to Brena, ko dobila slučajno. Naš trener Vladimir kaže, ja ću tebe zovem, kaže Brena. Da sam mi znala da ću da budem tako popularna, ja bi se nazvala recimo neka Karolina ili... No po prvi od aplauz, znala što sa kod životot. Ja sam dobila aplauz i ja sam pobedila na tom festivalu. Nekako se to meni dopalo. Večerva. Prvo intervju za makedonska televizija na golemata jugoslovenska zvezda. Čini mi se da nikada nije postojalo nešto što sam ja želela, da ja nisam dobila. Lepa Brena, vo pato do uspehot. Prv del, vo 22 časov i 30 minuti. Hitno mi trebat. Пари ли сакаш? Леле, Игор. Телефон? Се што ти треба е интернет. Значи вака, одиш на forza.mk, пишуваш колку парички сакаш, стигнува код по SMS и за само 10 минути имаш бате од 3 до 12 илјади денари. Полесно, здрави. Фала ове, Игор, баш си другар. Дружба си е дружба, форца си е форца. Југоекспорт стил започна најголема мебел акција досега. Пред соби е Зумба, 159 евра, комода Барселона, 199 евра, трпезариска маса Урбана, 99 евра, стол Хори, 69 евра, дневна соба Зумба, 239 евра, дневна соба Фантом, 269 евра, тросет Никол, 149 евра, гарнитура Стайл, 499 евра, тапациран кревет Јана, 149 евра, комплет спална соба Gold Star 359 евра. Акцијата важи во сите салони на Југоекспорт стил. Транспортот и монтажата се бесплатни. Количините ограничени. Повелете посетете не. Југоекспорт стил. Овој вторник, најниската цена во градот. Само за вас. Жолти цитрони 1 килограм за само 28 денари. Единствено во Тинекс. За прв пат на Охридската ривиера ексклузивни цени со 25% попуст, почнувајќи од 1250 евра на рати. Можност за купување преку стамбен кредит од Комерцијална банка АДЕС Скопје. Со рокна отплата до 30 години. Каматна стапка од 2,9 годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за останатиот период на отплата, без надомест за одобрување на кредит и без трошоци за процена на вредност на хипотека. Твоето грло е твоја моќ и кога те боли, земи Септолете Тотал, целосен третман за болки во грлото. Септолете Тотал, твоето грло е твоја моќ. Започнија новата година со нова Тойота. Подбери го твојот нов Јарис, Аурис или Авенсис по најдостапна цена досега и уживај во возењето кое ти предстои. Нова Тойота за нова година. Тойота, always a better way. Научив дека се истура вода за среќа. За се да тече лесно. Како што некои работи постојат само во Македонија, така некои работи постојат само во Рамстор. За квалитетна и одлична услуга. За промоции кои ќе ви заштедат пари. За добивање поени на вашата Рамстор клуб картичка. Дојдете во Рамстор. Доби повеќе, живеј подобро. Кога се вратив од војска, раскинавме. Таа си замина, јас почнав да студирам и да ја изневерувам. И тоа со негазирани безалкохолни пијалаци. Струмка и јас. Шо да ти расправам? Струмка. Традиционално освежување. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Хербален лек од валеријана, маточина и хмелј.
за убав ден и мирна ноќ. Искеширај се со Браво премиум во најголемата наградна игра за оваа година. Во пакувањата од 100, 200 и 500 грама. Секој ден ве очекуваат неверојатни 15.000 денари. Добитници: Владко Стојков, Македонска Каменица; Маринко Звездаковски, Прилеп; Драган Крстев, Скопје; Лилјана Димовска, село Тао; Бурхан Бектеши, Скопје; Мите Петрушев, Скопје. 365 дена по 15.000 денари и многу други вредни награди чекаат на вас. Најдоброто кафе и оваа година највредно. Браво премиум! Смартфон манија во АМЦ. Од понеделник до сабота, 11. февруари, големи попусти на сите смарт телефони во АМЦ. Огромен избор по неверојатни цени. АМЦ. Вистинско место за нова технологија. Продолжуваме со дебатата. За време на рекламите моите гости си кажа поприлично ставови, дури и професорката ми замери дека сум била малку блага и мека со прашањата, па еве сега нема многу да филозофирам, ќе бидам кратка и јасна. Кржаловски од вас, доколку пропаднат сите обиди за формирање на влада, дали тогаш ќе се оствари сценаријото што БМРО-ДПМН ја го најави уште во своето прво сообщение? Нови избори што ќе ги организира и спроведе сегашната владеачка гарнитура, под неа мислам дуј и ВМРО-ДПМН. Та е една од очигледните можности, само сега малце проблем, веројатно ќе се оди пак со 20 дена обиди за составување, па ќе се бара, ако се констатира дека нема формирано мнозинство, веројатно ќе се почнат разговори пак во голема група или во собранието, ако се конституира конечно на која варијанта да се оди. Само да му реплицирам на Рамадан, мислам тој го даде одговорот зошто не се конституира собранието, бидејќи додека не се случи тоа, функционира и натаму оваа влада и нема посебна причина за сегашните владеачки партии, а имаат тие се 61 во моментов гласове во собранието, да довршуваат конститутивната седница. Е, сега кога ќе се случи разврска, ако не успее се да само да формира мнозинство со дуј во договарањето, не е последна опција нови избори, туку може да се оди на широка коалиција. Ја мислам ситуација си е зреана уште од почеток за такво нешто, ама исто сум песимиста дека може да се оствари. Тоа го демонстрира ВМРО-ДПМН и сега само во функционирањето на пржинската влада, дека тешко оди со работката и дека е со меѓусебни сопки, веројатно како држава уште не сме зреани за таква варијанта на ВМРО-ДПМН и сега само, или сите заедно, како што беше 2001 година заради кризат, конфликтот тогашен, се формира широка коалиција од сите партии во собранието, барем за одреден природен период. Мислам дека треба да се проба и таа опција и веројатно и на тоа мислат Хан и Европската комисија која ги дават изјавите за широка поддршка, што и да значи тоа. И треба да се направи обити за тоа, ама ете, јас сум песимиста дека ќе се успее и во тоа и најверојатно тоа ќе се оди на нови избори, кои веројатно со локалните во мај ќе се одржат. По исцрпување на ситуација, сценарија, јас почнав од нопачки со прашањата, пред да го разработиме сценаријето за можна широка коалиција, да ми одговорите, избори колку се веројатни како опција, менаджирани, управувани, контролирани, спроведени од сегашната? Изборите како опција се секогаш веројатни, доколку не се постигне согласност за влада. Тоа не е добро. Јас сметам дека е најдобро да се има политичка влада, да се постигне политичка влада, каде што доколку успеат овие преговори, по мене би било одлично, тогаш веќе имаме реална смена на власта, доаѓа на власт нова влада, сега сама Дуј и останатите партии во собранието. Дали имаме сигнали дека сето ова води кон спроведување и доближување до тоа сценарио на организирање на избори? Ова тактизирање на Дуј, овие преговори што се водеа со ВМРО, сегашните, дали ги добиваме тие сигнали? Што се внесува до ВМРО, ДПМН, они отворено кажа во неколку наврати. Посла неуспехот на Груевски да ја состави владата, не ни даваа сигнали, туку излегоа и рекоа ние бараме нови избори, не успеавме. Вие имате нивни експерти кои што кажуваат дека доживотно треба на Груевски да му се дава мандатот постојано. И сега ако тргнеме од тоа дека само Груевски и никој друг не може да направи влада, Груевски се покажа како неуспешен. Се согласувам со Рамадани, не за сите работи, но се согласувам дека Груевски е веќе запечатено дека премиер нема да биде.
Не ја исклучувам опцијата, она на почетокот што го прашавте, дали е се уште во игра во МРДПМН како партија? Се уште е во игра. Но Груевски нема да биде премиер повеќе никогаш, според мене. Од тука, ако Груевски не успеал да го направи, да ја направи владата, падна во вода тезата дека цел живот треба да му се дава него мандатот, сето дека е Иванов председател, сето дека е тој пратеник и председател на ВМРДПМН, имаше некои нели експерти кои тоа го тврдеа, тоа апсолутен абсурд, дури ни Иванов тоа не го прифати. Е сега они отворено откако им станува јасно дека нема веќе да прави Груевски влада, велат ние бараме нови избори, не ни треба сигнал преку соопштение го кажа преку нивните портпароли и така натаму. Не мислев од нивна страна, мислев од дуј тактизирањето, значи дуј целото може само да го толкуваме неговите нивните потези, можеме само да ги толкуваме. Не сум убедена во искреноста дека на вистина сакаат политичка влада, бидејќи тука е црно-бела ситуација. Ако не сакате политичка влада, ако концептуално не се согласувате со ВМРО-ДПМН, а сакате да се постави здрава влада и да почне од почеток, немате друг избор. Тогаш останува СДСМ. Од ова што го гледаме како се толкуваат разговорите, па што значил почетокот, па дали значило само 61 подпис за мнозинство или значило за влада, не можам да бидам сигурна дека на вистина сакаат политичка влада. Што останува како опција? Тоа го кажа при многу колеги. Втората опција е да се оди на нови избори. Не успеале, не успеал ни еден мандатар, поминати се сите рокови и така натаму, мора да се оди на нови избори. Сикаде во државите и онаму каде што уставите се точно со точно утврдени рокови предвидуваат дека ќе се даде на првата, па на втората, па на третата партија, се исцрпуваат сите парламентарни партии, никој не успева да создаде влада. Во некои држави уставот вели уште еден круг се врти и после тоа се оди на избори. Во некои држави велат во рок од 2 месеци откако е даден мандатот, на било кој нели се постигне мнозинство, не се направи влада, да, нови избори. Логично е дека следат нови избори. И третата опција, што е, не ја спомнуваме ние таа веќе, во ета роди, е широка коалиционна или концентрациона влада. Мислам дека тоа не е во прилог на ниту една политичка партија. Партиите постојат за да формираат политички влади, не да коалицираат меѓусебно и да... Смитате дека широка коалиција би било помалку добро решение за излез од кризата отколку нови избори? Мене, ако ме прачате, за мене е најдобро да постои политичка влада. Во овој момент да го искористи моментот СДСМ и ДУИ да се одлучат да направат влада СДСМ, ДУИ и останатите партии. Тоа е првата опција по мене. Втората опција би била широка коалиционна влада. За доброто на граѓаните зборува. Третата за мене е последна да се оди на нови избори. Да, нови избори организирани така, сега, да ако речеме... ме прашувате како ќе се спроведат изборите, тоа е изрично кажано во законот за влада. И во уставот, и во сите останати закони што ја регулираат оваа материја. Имено, до формирањето на нова влада функционира старата влада. Тоа ние во моментот го имаме. Таа функционира. Правило е министрите да се однесуваат како технички министри. Правило е тие да не носат крупни политички одлуки во еден период кога се министри во напуштање. Може би ќе бидат, пак може би не. Дури и да имаше мнозинство во МРДПМН, дури и да имаше мнозинство како порано и да се знаеше дека со ДУИ ке коалицираат, правило е во тој вакуум период додека не се конституира новата влада, министрите да вршат секојдневни технички работи, да не носат... Вие идејата, мислам, ставот со други ваши колеги, дека тука имаме судирна функција, дека може и кривично да се одговара. Крично мислам дека... Крично мислам дека не може. Е, сега, одговорност. До формирањето на новата влада функционира ова. Трнуваме од предпоставка, не се формирала нова влада, така? Ниту широка коалиционна, ниту политичка. Тогаш мора да се оди на нови избори. Кој ќе го спроведе? Неслучено Груевски бара нови избори. Ќе спроведе владата, за жал, на ВМРО-ДПМН и ДУИ. Пржинската влада на ВМРО-ДПМН и ДУИ. Што значи тоа? Тоа значи, бидејќи се смени законот за влада врз основа на пржинскиот договор, дека со друг премиер, а не со постојниот. Тој треба да замине и повторно владеачката партија да даде свој премиер. Тоа апсолутно, да разбориме, реално му одговара. Без министерски интервенции, како до сега што беше, например, оваа влада, до сегашната? За жал, законот за влада, измените на законот за влада, веруваат, зборуваат или утврдуваат дека сите идни влади, сите идни парламентарни избори, сите идни парламентарни избори ќе се применуваат со тоа што 100 дена пред изборите ќе имаме нов премиер, но не се спомнуваат и нови министри за внатрешни и министер за труд, туку изрично се тие наведени само за изборите 2016. Так. Словото на законот тоа го вери. Ние имаме еден друг поголем проблем кој може да биде здодаван за неправници, ама е многу сериозен и суштински. Не може нашиот парламент сега, бидејќи велам ние го немаме, ние имаме пратеници собрание, немаме. Не може ниту да донесе одлука за локални избори што се по устав мора да ни се случат, ниту пак да донесе одлука за само распуштање на парламентот. Да. И за да одите на нови избори мора парламентот да се распушти. Кај нас е парламентот, највисок државен орган, никој не може го распушти освен да се само распушти. Ни едното, ни другото не можеме да го направиме заради тоа што немаме парламент.
бидејќи нема председател на парламент, бидејќи нема кој да го свика парламентот, нема кој да закаже седница, па макар и за само распуштање. Да, таа е тука таа правна замка. Да, значи, јас не се сложувам, сепак предпоставуваме, веќе видам смел и да, дури да предвидам, иако времето ни тече и не се знае што носи утредента, но дека сепак ќе има политичка влада. Тоа е најосакуваното решение. Да, не, и тоа го тврдам заради две работи. Првото е редовните локални избори. Имено и да се сложат, значи, повеќето политички актори да некакви нови парламентарни избори за соединети парламентарни и локални избори нема таква никаква волја заради две работи. Прво, дека тие нови парламентарни избори ќе бидат вонредни, а овие се редовни локални избори, и заради тоа што логиката на локални избори е сосема друга, поинаква. Ние знаеме дека во Македонија локалните избори имаат некоја своја друга логика, и од аспект гледано на граѓаните секогаш е подобро тие да бидат посебно во смисла да се збори стварно за тоа што локално на луѓето им треба, и мислам дека тоа ќе биде пресудно за составување на политичката влада. И сакам уште нешто да укажам, дека веќе светот не е ист како што беше пред изборите, освен, значи, верификација на политичките бројки со изборите кои ни се случија и кои после долго време се кредибилни и признаени од сите страни, ние имаме нов момент, значи сега, ако биде некакво пржино 3, тогаш имаме нов актер кој порано не постоел, а тоа е движењето БЕСА, кој најмалку ќе го запоседне, значи, местото на ова, на ДПА, да, што беше тогаш. И вториот момент е дека ќе треба, тоа веќе, мислам, го бараше и јавно и званично движењето БЕСА, е ново конституирање на ДИК во делот на политичките пратеници. Ние таму, како што се покаже, значи, немаше албанци политички представници, да, во тој дел од партиите, имаше само од независните експерти. Сега ќе треба некој да дојде таму, и веќе по тоа светот нема да биде ист, а со тоа и изборите. Кратко да ме прашам, му одговарали на ДУИ сега? Но не верувам дека на ДУИ одговарате изборите, и мислам дека една од работите за кое што други преговара со СДСМ во ова деликатна фаза и на која се надева, е токму надоместување или намалување на штетата која може да ја претрпи во локалните избори. И не случајно тоа се софадна да денеска подпредседателите на ДУИ се токму и градоначалници, и во некако смисол тоа е некоја порака, но мислам дека е многу важно ДУИ одеднаш да не ги изгуби сите општини, зашто со ваков тренд како што почна, знаете, вие имате партија не во Македонија, во регионот и нашироко, не сме имали партија која во следниот изборен циклус изгубила пола гласачи. И тоа е сериозно, да, нешто, да, катаклизма, да, за која што во ДУИ тек, откако ќе ги завршат ова големите анализи за петте опции, тек тогаш ќе ја направат таа голема анализа и да, што се случило. И мислам дека околу тоа се преговара. СДСМ, на жалост или на нејзина среќа, тука е во многу деликатна состојба. Знаете, таа треба да отиде со ДУИ, а во меѓувреме има гласови на луѓе кои гласале против ДУИ, има свои членови, албанци пратеници и во управниот одбор. Има други потенцијални партнери кои се во ПОДЕМ, како Алијансата за албанците и движењето БЕСА, и сето тоа е многу деликатно, но тоа е умешноста на политиката. Две кратки реплики. Едно за терминот политичка влада, дали е коректно, бидејќи ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ да направат заедно, а не експертска, ќе биде политичка во Германија. Оддамна има таква ЦДУ и СПД има. Не дека велите политичка нема да... Едно е да направат две партии кои што се согласиле, а друго е да мора да влезат сите парламентарни партии, и тоа се вика концентрациона, и тоа е многу различно политичка. Добра, ма викате дека нема да не треба се направи политичка, т.е. треба да има политичка влада, ама исклучувате можност ВМРО да помене и СДСМ да ја направи таа политичка влада, а во Германија токму таква функционира. Таму ЦДУ е ВМРО, СПД, СДСМ. Има устав по кој има министри, албонски. Ја исто не верувам дека се случи, ама таа исто политичка, освен ако не се договорат да биде експертска, како на Клисев што беше. И второ за
распишувањето на изборите, значи ако ВМРО ДПМН и ДУИ сакаат, во кој момент сакаат може да распишат избори со 61 пратеник, ќе се состане собранието, ќе се заврши консултативната, ќе се распушти истата вечер. И тоа е тоа, затоа бројката да, тоа да беше така лисно. Ја мислам дека не сака. Да беше така лисно ќе направи влада, да им иде така глатко разговорите, да, немаше потреба се само распуштат, туку ќе направи владата. Очигледно дека и таму нешто или постојат можеби некои влијанија кои не им дозволуваат тоа да го направат. И тоа и плюс да не заборави, не спомнавме и нов, кога ја анализираме опцијата за нови избори, имаме тука дополнителен момент, а тоа е дека едната партија која е парламентарна сега, значи Алијансата за албанците, рекла дека нема да учествува на избори, ја исклучува таа можност и повикува на бойкот, и БЕСА има такви слични изјави, и тоа дополнително отежнува ДУИ за да може кај ќе иде сама таа на избори, во тој смисол без своите конкуренти, мислам. Тоа е неизводливо. Сега јас велам, значи, и за политичка влада, и за малцинска влада, се до локалните избори. Значи, некаква влада мора да има и заради процесот на ослободување на Македонија. Па, значи, нека се согласуваме, речиси сите, дека изборите се најнепосакувана варијанта и за граѓаните, и за политичките партии, со исклучок на ВМРО ДПМН, кој јавно кажа дека повику. Па, да, ама и ВМРО ДПМН, која ќе почне одговорноста за уништавањето на еден мандат, не знам колку ќе ја одговарат изборите. Знаете, сепак СДСМ е во подем. И секое време, да, мислам така, како се движат бројките, не знам после некој месец како ќе изгледа тоа. Околу председателот Иванов, да речеме, Кржаловски, со вас да почнам, овие неформални рокови за преговори за потребно мнозинство течат. Доколку сепак се постигне договор? Ма, тој што успел да го постигне, лидерот, партискиот лидер, оди ке председателот Иванов и му вели, еве најмалку 61 подпис, еве политичката програма. Иванов тука испорача еден услов, освен тие потребни 61 или законски, вели политичка програма, платформа што ќе уштити националниот интерес. Дали ова може да биде замка за вовед во некоја следна политичка криза? Кој тоа може да направи проценката за националниот интерес запишан во еден политички договор на две партии, 3, 5, 7? Очигледно председателот смета дека тој може да ја направи. Прашање зашто го направи тој, веројатно е една можност да се закомплицираат и понатаму работите, иако малце чудно се до тоа, нели, да се треба и тоа да се докажува, и најмала рака, тој што ќе состави 61 пратеник, ќе може да поднесе така програми, првите две реченици да бидат тоа, му гарантира монетарниот карактер на државата, или што беше веќе вториот услов, експлицитно да биде, што може после тоа да се спори и кој понатаму ќе го спори, ако веќе се бари, ако мислам, нели, имаше варианти, правниците подобро знаат, дури е прашање дали има потреба да се додели мандатот, ако 61 се соберат у собрание и го состават, доконституираат собранието, може да одат и на изборна влада. Не знам зашто ја глорифицираме улогата на председателот како доделувач на мандатот. Тоа е предвидено за во нормални услови, при нормални председатели, при нормални органи на државата. По завршувањето на изборите, тој неслучајно има рок во уставот наш предвидено 10 дена пред да го даде. Јасно беше дека Груевски има мнозинство, јасно беше и предходно кој го има најголемиот број на мандати во собранието. Во тие 10 дена председателот треба да ги свика сите собраницки веќе партии, оние што влегле, и со нив да поразговара и самиот да е доволно мудар, искусен политичар, вистински државник, да напипа каде оди, накаде иде мнозинството и да го даде, да се одлучи на кого ќе го даде мандатот. И толку завршува неговата улога. Не случајно реков, беше фактор СДСМ и кога преговара мандатарот Груевски и ДУИ, како што може да биде фактор и сега ДПМН додека преговараат за да само и ДУИ. Зошто? Она што го вели кажа, во оној момент кога јас ке соберам 61 пратеник, при тоа некако мнозинство што го измисли сега подписи да бара Иванов, во оној момент кога ке се договорат партиите, 61 минимум ги имаме, а може би и повеќе, и ние ке правиме влада, и нашата владина програма е таа и таа, овие ке ни бидат министрите за овие ресори, се поднесува целото тоа до Иванов и тој нема никаков избор понатаму.
Ни битене, какви се тие услови? Лошо е ако го послушаме и лошо е тоа што велите формално ќе му ги пишам двата услова. Оти утре може му текне на истиот Иванов или на некој друг негов следбеник да постави некој услов што нема да го напишате. Или да постави услов дека мора да биде блондинка или блондин тој што ќе го мислам. Тоа е надвор, нема кој да го оценува тоа, тоа се измислени работи. 61 постигнат ли минимум во овој момент да речеме сада само и Дуи заедно со помалите албански партии. Нити треба да му се објаснува, нити треба да му се ставаат условите што тој ги наведе во некаква изјава негова. Му се дава програмата за влада, му се дава програмата за влада, му се дава предлог на министри и тука завршува, го информираат. Се собира парламентот, се избира председател, мнозинството ја избира владата што ќе ја предложи мандатарот. Мандатарот и да не му е даден мандатот. Да. Тој што ќе биде премиер, завршува улогата на Иванов, завршува неговата улога. Програма во која што ќе се штити националниот интерес. Да, само да не заборавиме, значи, таму е спомната унитарноста и тоа е изгледа дополнителен материјал за давање на некои предизборни спинови кои продолжува и во после избори, ето кој е за унитарност, кој е за кантон или за сија двојазичност и така натаму, но да подвлечеме дека последователна изјава на овој Иванов беше дека само изнел мислење, знае и тоа и правничката може би, дека тоа беше многу на граница за мешање на ингеренциите, значи. Да, беше да владата ја одредува собранието, а не председател. Да. Мислам, гледате вие во светот Турција која Ердоган кутри од толку мака мачи да направи председателски систем и Иванов сакаше со една изјава да наведе, кај го има тоа, мислам, кај го има тоа и затоа се повлече. И другото, ако од некого требаше да се бара, значи гаранции за унитарност, да не заборавиме тоа, требаше да се бара од ВМРО ДПМН првиот пат. ВМРО ДПМН е единствена партија која во времето во претходниот премиер Лјупчо Георгиевски се играше со ману со карти и подржуваше некаква поделба и преселба на територија, а практично и во владење, тоа првото владење и влада на ВМРО во 98, ние на некакво начин имавме прешутна федерализација, спомнување на групчин како граница и така и така натаму. И ако од некој требаше да се бара гаранции за унитарност, тоа беше. Другиот услов јас го разбрав како можност за коабитација, зашто во еден дел председател, мислам, во разузнавачките има ингеренции со неговата агенција и така натаму, па може би по тоа сакал да знае какви реформи ќе се спроведат, дали тие ќе се спроведат стварно по прибе или може би ќе се бара нешто ново, но и во тој дел, знаете, неговата партија е позната по тоа што не коабитираше, да не заборавиме. Да. Тие, значи Бранко Црвенковски, кој што без мислење им го додели мандатот, иако имаа многу тесно мнозинство тогаш, да не заборавиме, тие направија влада со 6-2 или со 6-3 во 2006 година и тие последователно не присуствуваат дури на новогодишниот говор на тогаш избраниот председател Бранко Црвенковски. Така да и тоа и делот за коабитација е многу спорен. Мислам дека фактички се употреби таа што сите му отидоа. Знаете, вие тој ден Иванов беше тој важниот човек на кого му отиде еден од главните партии, лидерот со свитата, господинот Заев, па после отидоа овие новите партии на него разговори и тој оде да, па од важност и доаѓаше од Египет, од пирамидите, да. Па може би малку фараонски се. Сакам малку околу посетата на Хан. Кржаловски, мислам дека во првиот и во вториот дел два пати се изјаснивте дека сте песимист и дека сега во оваа фаза ќе успее да се постигне договор помеѓу СДСМ и ДУИ, поправите ме ако грешам, и песимист дека ќе се успее да се дојде до решение широка коалиција. Прво ќе ве прашам дали очекувате дека на вистина Хан наспроти она официјална причина за присуство дека некој министерски енергетски самит има, но најавени се веќе средби со партиските лидери, па дури мислам дека и со председателот Ѓорги Иванов, може од дипломатската актовка да извади некако понуда туку како решение широка коалиција, под предпоставка дека до четвртог нема да имаме некоја разврска. Може да понуди, ама ја останам на ставот песимистички дека меѓу ВМРО ДПМН и СДСМ во оваа ситуација може да се постигне согласност за таква влада. Прашањето и пак ќе се вратиме на клучот на ДУИ, е прашање дали може да го доубедат или докандисат ДУИ да во овој период кога се разговара со СДСМ се прекрши и одлучи да ја го направи тоа, односно направи влада со СДСМ.
И тук за сега нямам плюс информации да речем или најави да, да бидам поубеден дека Дуи ќе се одлучи за, за коалиција со СДСМ. За сега мислам дека ќе игра максимум колку што може одложување, како што беше нели до 9 саат, 2-3 саата пред рокот, а 20 дена има да се договорат. Така ќе се тера што подолго, подолго може, кој ќе дури кој ќе дое момент на одлука, ќе речат пак кама ние не може да одлучиме. И ќе продолжи, пошто тоа беше изјавата на Дуи. Ние одлучивме да не одлучиме сега, туку да, да созре ситуација. И сега може ќе созре до локалните избори. И ја мислам за разлика време, дека тоа најмногу им одговара на Дуи, до локалните избори да се одржува ваква ситуација. Дали ова значи дека според вас е една паушална, да речам, политичка проценка, пошто еве неблагодарно е да даваме прогнози за исход, ако исклучувате широката коалиција како можен исход и договор помеѓу сега двајцава играчи, СДСМ и Дуи, што прогнозирате како исход од целата оваа политичка постизборна агонија? Една опција што не ја спомнавме, ја само малце на почетокот да рекав дека е можно мнозинство без 61, односно да некој отсутствува од парламентот и се постигне такво мнозинство, или, сега не ги знам искуствата со малцински влади, значи да има поддршка да не се учествува во некоја влада и Дуи може да каже, добро, правете вие влада, ке гласаме за таа влада и после не нема, например. Не верувам и тоа дека ќе се случи. Ама е една можност и може би и тоа е во игра како опција. На некој начин да се биде ни ваму ни таму и да не се прекршат ништо, ама мислам ке се одрази лошо на партијата. Така да на крај, ако не се прекрши Дуи за коалиција со СДСМ овие 10 дена колку што треба, веројатно ке се оди на нови избори со логиката дека, ете на ВМРО да помене дека ќе организираат ВМРовска и Дуи влада, што би требало да донесе неизедначен теран или предност, или подобар резултат од она што се постигна со втора логика на Дуи, дека СДСМ не може да повтори кај албанците таков резултат. Може би тоа е анализата таму. И затоа се оди на варијанта да се провериме пак. При крај сме на разговорот, сакаме на политичка проценка како прогноза, Данева? Па не знам, јас ова што го споменувате, мислам дека Хан доаѓа исклучиво со понуда, не може тоа да биде решение, ниту може да биде наредба, некаков вид на порака која секако кида во насока да не се повторат изборите. Тоа јасно ни го кажува меѓународната заедница, да се формира влада што побрзо, но при тоа сега најверојатно малце попрецизно ќе дефинира што значи поширока поддршка, бидејќи за тоа зборуваат. Мислам дека ќе дојде со некоја порака или понуда во смисла на да, широка коалициона влада или концентрациона влада, каде што сите можеби собраниски партии би влегле во таа влада. Мислам дека тоа за политичката партија, за било која политичка партија не е прифатливо. Политичките партии постојат за да добијат мнозинство и да формираат свои влади, не да ја делат власта. Ова ми изгледа потполно неверојатно дека Дуи ќе ја поддржи владата на СДСМ, да речеме, па дури да пробара да помане, но е на СДСМ, и при тоа нема да влезе во влада, само ќе биде да нем поддржувач во собрание гласач, нема да бара министерски места, нема да бара ресори, нема да бара директори. Апсолутно не верувам во тоа, ја склучувам целосно како можност. Така што, за жал во овој момент апсолутно никој од нас не може да прогнозира што ќе се случи, пак идеме на тоа дека горе доле не сите како што вели подпаролот на Дуи, но повеќето опции се отворени, отворена опцијата се првична помена, политичка влада СДСМ и Дуи и останатите албански партии. Втората опција е широка коалиционна влада и третата и последна, нема други, е нови избори. Но која од овие сме поблиску? Само на крај сме пократко, за да можеме да привршуваме. Да, најкратко е, значи, јас предпоставувам дека ќе има политичка влада помеѓу СДСМ и Дуи. Мислам дека пазарењето, освен за коалиционите кои го назначивме, мислам дека и се води во делот во тоа да Дуи инсистира пак таа да биде првата господја во тој брак, многу женствен брак, и пред се да не се даде многу на Алијансата за албанците и на БЕСА. Дуи една од најздравите опции кои што секој добронамерен би ја советувал, значи да подржи малцинска влада, таа воопшто не ја број во пете опции. Дуј по ова личи како на месојадец на кого не му веруваме дека има, дека е вегетаријанец, и кога
го гледаме дека јаде салата, пак знаеме дека нешто ќе погрежи, и не може да издржи три дена без власт, но сега нормално при златна акција ја повисува својата цена, ние ќе се стрпиме уште некој ден, ќе видиме да. И Хан што ќе. Предпоставам дека наскоро овие ден 2-3 веќе би требало кога ќе истечат оние неформални рокови нешто и појасно да биде. Ви благодарам на сите тројца што гостувавте вечерва на телевизија 24 вести. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Веќе го најавувам вечерниот дневник. Останете со нас. Од мене довидување.